Почитувани гледачи, добар ден. Медицинско катче на Слободен печат. Месец мај, месец за борба против меланом. Колку луѓе во Македонија годишно заболуваат од карцином на кожа? Кои делови се најризични? Дали сонцето е ризичен фактор и причина за појава на меланоми? Кога има промени на некоја бемка или на некој дел од телото, кога е вистинското време да се оди на лекар, меѓутоа и како се отстранува? Утрово на дел од овие теми одговор ќе се обидеме да дадеме со доктор Андреј Петров од приватната болница Аџи Бадем Систина, дерматолог. Докторе, добар ден, ви благодарам што ја прифативте поканата од Слободен печат. Благодарам што ме повикавте. Најавив дел за она кое што ќе биде приоритет денес, меѓутоа ќе позборуваме и за новите ласерски третмани кои што ги имате во вашата болница. Еве најпрво за меланомот. Статистички позборувавме пред малку дека од 60 до 70 пациенти на 100.000 во Македонија се детектирани во текот на една година. Што велат вашите податоци? Дали се зголемува бројката или е со иста динамика? Па бројот на пациенти со меланом се зголемува. Прво да кажам дека некоја прецизна статистика, до кога ќе дојдете дури да фатите да истражувате, кај нас нема да дојдете до точни Да, се судрив со тоа, немаме точни податоци. Меѓутоа, генерално, она што компаративно на земјите кои имаат статистика во однос на ова прашање, бројот расте. Ако некогаш на почетокот беше 5 до 10 на 100.000, па потоа дојде до 20 до 30, сега зборуваме за 60 до 70 на 100.000 жители, што е една прилично висока бројка и веќе меланомот се искачи во статистиката на петтиот најчести тумор кој се регистрира малиген во популацијата. Тој е еден од кожните карциноми, другите се сите полесни за терапија, многу почесте, да речеме, базоцелуларниот карцином, но тој не е први проблем. Така. Едноставно се решава, за разлика од меланомот кој е доста комплексен како тумор, кој е доста подмолен, да кажем, во самиот почеток. Тешко можете да го откриете и голем дел од меланомите се, всушност, на почетокот се смета дека се некакви бемки и заради тоа пациентите не доаѓаат на преглед. Всушност, тоа е погрешно, бидејќи таму се работело веројатно од самиот почеток за меланом кој е непрепознаен и за кој всушност се верувало дека е една обична бемка на кожата. И за тоа се сите тие кампањи и овие разговори и кампањите на бесплатни дерматоскопски прегледи кои ние како болница секогаш во мај еден викенд ги правиме, веќе мислам дека 12 години наназад, за да алармираме јавноста, да сакаме да кажеме дека и ние како најголем приватен здравствен капацитет, Аџи Бадем Систина, се вклучуваме во една кампања на бесплатни прегледи за да алармираме за важноста на прегледот кај луѓето на бемки. Кои се промените кои што најчесто треба да ги видат вашите пациенти па да се обратат до вашата болница или кај некој друг дерматолог? Промените се во делот на, најчесто се случува да видат дека некоја промена, бемка, која долг период била, да кажем, во некаква состојба, во одредени размери, почнува да се зголемува или почнува да крвари понекогаш, или почнува да се издигнува над површината. Некогаш почнува да се јавува промена во бојата. И сето тоа е опишано во она АБЦД правило кое ние го кажуваме. Тоа се акроними од англиски, почетна буква на англиски зборови, asymmetry, border, color, diameter, што значи дека секоја промена за овие работи за кои зборувавме треба да алармира да пациентот дојде на доктор. Значи, тоа правило се користи за само преглед, бидејќи за разлика од, да речеме, другите органи, кожата можете да ја видите со голо око и со систем на две огледала, всушност можете да направите преглед на целото тело. А потоа, ако забележите дека има било каква промена, индицирано е да отидете на дерматолог, на доктор, таму да се направи дермоскопски преглед. Мислам дека тоа можам да веќе и да тврдам како претседател на Дерматолошката македонска асоцијација дека скоро сите дерматолози, да речем 100%, меѓутоа имаат дермоскопи во своите ординации и може да се направи брза една ориентациона метода, се разбира, пософистицираните техники како нашата со дигитална дермоскопија и мапирање овозможува следење во долг временски период на целата состојба. Кога сме веќе кај меланомот, тоа е карцином кој што се лекува доколку е фатен на време. Меѓутоа, многу и пациенти умираат од меланом. Дали е проблемот, иако е можеби навидум мала бемката, има метастаза на друго место, или последица на тоа што не е добро изваден меланомот, па се шири после известно време? Не, сакам да кажам вака сега, за да има една табу тема на Балканот пред се, кај што ќе ви кажат не ја рчкај таа и таа бемка, затоа што знам еден во селото или во градот, да, или комшија што почина заради тоа што ја вадеше. Тоа е тотална невистина. Значи, и тоа, таа невистина која се шири кулоарски, овозможува да голем дел од луѓето дојдат во подоснежна фаза. Стадиум. Тоа што некој починал, починал заради тоа што и покрај операцијата на примарниот тумор, вие што веќе спомнавте, метастазите се раширени во организмот и тука не може ништо да се направи. Така. Значи, и не починал заради тоа што го оперирал, туку починал заради тоа што не го оперирал на време. Да го оперирал пред 3-4 години, немало да се случи тоа. Така да, апсолутно меланом е тумор, малигни, и тој мора да се третира. Со тоа што ќе го игнорирате, тој нема да помине. Во однос на неговата опасност и смртност, смртноста со новите терапии, особено со овие имунолошки терапии кои се сега, драстично кај метастатската болест имаме поголемо преживување. Ако некогаш петгодишното преживување било само неколку проценти, денес можеме да зборуваме за петгодишно преживување во третиот стадиум на болеста и до 50 проценти, што е еден огромен скок напред заради современата терапија. А во нултиот и во првиот стадиум, кога ќе се фати болеста, во нултиот е 100% преживувањето, во првиот стадиум 99 проценти, што значи дека е скоро 100 проценти. Што сакам да кажам дека ако на време се открие болеста, пациентот е здрав како да немал таков тежок малигни тумор, затоа треба да се оди на преглед. Така. Систина веќе има посебен ласерски центар, може ли еве меланомот, ајде од тука да тргнеме, да се отстрани ласерски или исклучиво тука е хируршкото отстранување? Меланомот е единствен од овие кожни тумори кој не може и никако не смее да се отстранува ласерски. Тој може да има во светот студии, кај што тоа се, ама тоа не е препорачана во протоколите метода. Класичната хирургија со заштитна маргина во околината, понекогаш и со блок ресекција на лимфните јазли е она што се препорачува кај малигниот меланом. Но ласерската хирургија во дерматологијата е многу напредна во последните дваесетина години. И всушност не може да се замисли модерна дерматолошка амбуланта без ласерска хирургија на кожата. Ние имаме голем број на машини, мислам дека се осум ласерски системи со кои располагаме и кои всушност го покриваат целото портфолио на интервенции во дерматологија што може да се користи. Може и кај некои други типови на карциноми да се користат, но не кај меланом. Осум типови ласери, кај нас обично ласерското третирање се поврзува со разубавување или со отстранување на влакна на кожата. За што сѐ во Систина може да се обратат пациентите за ласерски третман? За многу работи. Може да речеме да се, имаме IPL ласер кој ни третира, тоа е Intense Pulse Light, значи кратинката, се третираат пред се васкуларните промени, крвни садови. Имаме проширени вени, капилари. Капилари, да. Имаме Q-switch ласер, кој се користи за отстранување на тетоважи, за отстранување на пигментации, на флеки, на дамки. Имаме CO2 ласер кој фракционен, кој се користи за ласерска хирургија на кожа. За слична намена се користи и ербиум ласерот. Ербиум ласерот, ербиум јаг го користиме и за одредени промени на слузниците, на генитална, на орална слузница, на одредени брадавици, исто така и за подмладување, и тој и CO2 ласерот. Меѓутоа имаме и александрит ласер за ласерска епилација, тој е златен стандард. Така. Gold стандард за ласерска епилација е александрит ласерот. Имаме диоден ласер, кој се користи исто така дел за епилација, може да се користи за третман на одредени васкуларни промени, може да се користи третман на одредени промени на ноктите. Значи, една серија, широк спектар, еден, така, широк спектар на ласерски системи кои ни овозможуваат да ја покриеме целата наша патологија што се јавува. Нормално дека се користат и за естетика и за подмладување, но се користат и за решавање на одредени проблеми. Речеме, во денешно време, отстранување на одредени бенигни невуси, одредени израстоци на кожата, фиброми, оние висулци на кожата, така, американците што ги нарекуваат skin tag, денес е нонсенс да го правите тоа со класична хирургија и да му направите на некој келоидна лузна, така, за ништо. Затоа преферирана метода е оваа минимално инвазивна хирургија со ласерите кои ние ја работиме, ја работиме многу долго и мислам дека не само во Македонија, туку и во регионот сме едни од оние што имаат, сите имаат по нешто, ама ние имаме се. Така. Да. Спомнавте отстранување на тетоважи. Секој од нас, малтене во одреден период од животов, сака да направи некоја тетоважа, меѓутоа со тек на време почнува да му пречи. Ајде малку за отстранувањето на ласерско, нели, на тетоважи, колку третмани се потребни, дали остануваат лузни после тоа, што со местото, побелува, не побелува, еден детален приказ да им дадеме на гледачите. Па да, ние, тетоважите се модерна работа. И денес сите сакаат да бидат, не знам, од фудбалериве Меси, Јамал, или од кошаркарите, NBA звездите се практично сите, да не ги редам. Или па од одредени други области, пејачи и така натаму. Но паралелно со процесот на интензивна желба да се стават тетоважи, почнува да се јавува и желбата да се отстранат тие тетоважи. Понекогаш тие тетоважи се идентификација на одредено време на личноста, кое со тек на време можеби и ќе почне да и пречи, бидејќи животот е тоа, животот не е статичен. Има различни ситуации во животот. Така, како што се менуваат стандардите за убавина и приоритети. Се менува, се менува и животот, и односите со луѓето, и сето тоа, времето си го носи своето. Заради тоа процесот на отстранување на тетоважи исто така се смета дека допрва ќе стане нешто што е многу актуелно. И често има и луѓе кои сакаат да заменат некоја тетоважа. А едната да ја отстранат, на нејзина сметка да дојде друг. Па видете сега, ако на раката ви пишува „Јас го сакам Панче“, а треба „Јас го сакам“ некој друг да биде. Тоа е Панче нормално. Го снемува во Панче го снемува, треба да го снеме и треба да се отстрани, да се нашегуваме, ама се случува тоа и тоа е легитимно право на пациентот, така да тоа е нешто што исто така се работи. Најтешки за третман, за да знаат вашите гледачи, се светлите бои. Светло жолтата боја, портокалова боја, тие се многу, кога се ставаат е многу ризично, зашто тешко се отстрануваат после тоа. Значи, ако се тетовираат, нека се тетовираат црно-бело, најлесно. Црната, се темната тетоважа најлесно се вади. Така, најлесно се вади. Остануваат ли лузни после тоа? Не, не остануваат лузни и е релативно безболен третманот. Ние одиме со локална онака анестезија со крем, меѓутоа може да одиме и со, понекогаш инјектираме на помали зони лидокаин локално. Така да се прави во неколку сеанси, тоа имаме често ситуации кај што пациентите доаѓаат, да речеме, некои 6 недели растојание, кај што се прават одредени 6 до 8 недели одредени интервенции, зависно од типот на пигментацијата. Имаме луѓе со вродени белези некои, кои порано ги праќавме на хирургии во странство, кои сега доаѓаат кај нас за да ги отстрануваат. Скоро беше една пациентка која била во странство, ме потсети дека била кај мене пред десетина години, кога не сме имале таква технологија. И имаме можности сега да ги решаваме дел од работите, затоа овој систем што го имаме развиено заедно со компетентен здравствен кадар, не само јас, и колешките со мене што работат, и сестрите кои се стручени за дел од ласерите да ги работат, навистина гарантира дека пациентот ќе добие највисокото можно ниво на здравствена заштита. Се губи ли меланинот при отстранување на тетоважа и после колку време може повторно нова тетоважа да се направи, наместо Панче да го замени некој друг, нели? Се прави тоа. Не, треба одредено време за, знаете, на местото кај што вие нешто работите. Секогаш има одредена резидуална промена, нешто што ќе остане. Така. Некогаш е тоа пигментација, некогаш е тоа бела флека на местото кај што леукодерма, кај што се, и треба некое време тоа да се обнови. Ние советуваме малку да се сочека, да не биде веднаш, да кожата се обнови, регенерира, епителизира, да дадат некој период, не е тоа нешто што мора инстантно да биде направено во месецот, така да препораката е малку да се сочека, да не се веднаш кожата иритира. Често пати се случуваат кај некои луѓе контактни реакции на тетоважите. Заради тоа треба да внимаваат пациентите дали се алергични евентуално на некоја тие Боите? Да, на боите и тоа се смирува. Меѓутоа сме имале интензивни реакции кај, вака, низ овој период кога ќе се сетам, кај некои пациенти што биле подложени на тетоважи. Имаме некои што не се задоволни, па сакаат да ги извадат, така да различен е спектрот. Во секој случај располагаме со техника сега да им ги решаваме овие проблеми. Решлив е проблемот, да, доколку настане. Почнавме со меланом, ајде и да завршиме со меланом. Има ли некаква долна граница или може да се јави и кај мали деца некаква кожна промена која што може да биде меланом? До 10-годишна возраст меланом не е опишан во светската литература. Значи, нема убедлив доказ дека постои до 10-годишна возраст. Така. Не, така да, и некакви, да кажем, шпекулативни случаи да имало, не е јасно кристално докажано дека такво нешто се случило. Значи, од 10-та година натаму треба сите да бидат подложени на редовни лекарски прегледи, да се гледа дермоскопски кожата, значи може да се открие и во млада возраст, ние сме имале случаи и млади пациенти. Што значи млади, значи тинејџери или? Па, јас тинејџер не сум имал, ама знам дел од колегите, зборам уште од системот на државното здравство, кога немаше приватни болници, кои ми кажувале дека имале и тинејџери пациенти. Кај мене пациентите најмлади кои се, да речеме, се сепак луѓе во третата деценија од животот. 30 години. Па, 27, 30 и неколку имало такви случаи, што е многу, многу млад човек, иако генерално меланомот се јавува во петата, шестата деценија пред се, значи, тоа е нешто што треба да се мисли, особено кај експонирани, кај ризични популации, кај луѓе што имаат над 100 бемки. Така. Шансите се многу поголеми, тоа е, треба да се проверуваат почесто, луѓе што се изложени на сонце, луѓе што одат по солариуми. Често пати зборувам дека тоа е погрешно, заради тоа што штетното дејство на ултравиолетот во солариумот е многу поголемо отколку кај сонцето. Не сонцето. Исто така, луѓе кои имаат генетика за меланом во семејството. Сето тоа се ризик фактори кои треба да се земат предвид кога се пристапува кон одреден пациент и секој пациент е приказна сама за себе. Вие мора да му се посветите, не можете да се влечете само или да се водите само по шаблоните кои постојат. Така. Спомнавте генетски, веројатно како и кај сите карциноми има генетски предиспозиции, тие луѓе кои што имаат некој со меланом во семејство, што им препорачувате, дека треба почесто да ги контролираат бемките и промените на кожата? На тие им кажувам една работа, кога ќе ме прашаат: „Докторе, дали навистина, бидејќи мајка ми или татко ми имаше меланом, јас ќе имам меланом“, ја им одговарам со еден збор, тој е турски збор, ама ние сме турска болница делумно, тој се вика yok. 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 Значи, тоа не значи така и луѓето треба да се релаксираат. Но тоа значи дека треба редовно да се контролираат. Значи, да одат редовно на прегледи, еднаш годишно да се јават на дермоскопија, да се заштитуваат од сонце, тоа е сосема доволно. Дури и нешто да се јави во некоја рана фаза, ние во денешната медицина, заедно со колегите, тимот од пластични хирурзи со кои соработуваме, колегите онколози, кои на тоа работат, колегите од патологија, значи имаме еден мултидисциплинарен тим кој може да го реши проблемот, така да треба да се нормално да живеат, да се опуштат од живот и да се прегледуваат, тоа е она што е најважно од се. Здравствената култура која мислам дека мојот впечаток е дека се повеќе се зголемува. Дури ако го земаме пред викендов, што ги направивме овие бесплатни здравствени прегледи, кои се пополнија за практично неколку сати, тие 200 места, покажуваат дека луѓето сакаат да се прегледаат. Фактот дека само јас имам некаде околу пет-шест случаи во последните две години на меланома ин ситу, значи на меланом во нулти стадиум откриен. Откриено на рутински преглед. На рутински преглед во нулти стадиум, покажува дека здравствената култура на населението се зголемува и заради тоа и излекувањето на тие луѓе е 100%, да почекале уште 2, 3, 4 години, ќе дошле во фаза која ќе биде различна од оваа за која зборуваме, така да само прегледот, редовните контроли на дерматолог и заштитата од сонце се трите клучни работи кон која треба сите како луѓе, како пациенти да се придржуваат. На крај на мај сме, допрва е летото на праг. Една препорака, значи, спомнавте заштита од сонце, дали треба да се користат заштитни фактори, покривање на глава, бидејќи најголем дел од меланомите се по телото. Еве препорака до сите пациенти. Моја препорака е да се користат кремови со висок заштитен фактор, независно дали се тоа хемиски или физички филтри, кожата да се заштити. Да се адаптира облеката нормално на временските услови. Нема потреба да го пржиме телото во 12, во 1 часот, овако, за да поцрниме повеќе од тоа што можеме. Така. Тоа е невозможно. И да на некој начин се користат и други реквизити кои не штитат од сонце. Тоа се очила за сонце. Шапки. Да, шапки заштитни, кои особено оние што имаат дворови знаат дека, па малку и косат и се занимаваат со рекреација во дворот, користиме оние што се мексикански капи со широк обод, да, за да ве заштити и вратот и рамениците. Така да тоа е нешто што треба да се има на ум и ако добро се штитиме, да ги заштитиме и децата, нивната кожа почесто гори и студиите покажуваат дека меланомите се почести кај луѓето кои поминале повеќе истории на изгореници од сонце во текот на детството. И сега, секогаш тоа, кога тоа ќе го прочитам, јас се сеќавам на моите епизоди на изгореници во детството, колку сум ги имал и веројатно секој човек тоа го прави, и затоа треба барем да делуваме на овие, на младите генерации да тоа го избегне. Така. Почитувани гледачи, ова беше доктор Андреј Петров од приватната болница Аджибадем Систина. На прагот на летото, почитувајќи ги советите од дерматолозите и секако одете на редовни прегледи доколку се појават некакви кожни промени. Вие останете со програмата на Слободен печат, следете не на нашето веб издание и секако очекувајте го издавањето на нашиот весник. Ви благодарам за вниманието.